Добро, благодарам еве на можноста да се обратам. Денеска сме повторно во Гази Баба, како и секогаш во Гази Баба повторно се работи. Нови позитивни работи. Кајде да отидеме, навистина треба да се пофали градоначалникот Бобан Стевковски и неговиот тим, бидејќи навистина многу проекти има. Еве, во последниве две години од кога е он градоначалник, може да бидеме сведоци на преку 30-тина игралишта, спортски сали, училишни сали, навистина за пофалба. Плюс многу реконструкции на патишта, многу водоводи, канализации и вака навистина се сака и Гази Баба и се сака Македонија, јас ова секогаш го потенцирам, но навистина сум горд бидејќи она што е ветувано низ годините сега може да стане реалност. Честитки до целиот тим, но исто така сакам да ги повикам и сите граѓани за вакви проекти и во иднина се создаваат многу повеќе, да ни ја дадат поддршката на 8 мај. На 8 мај да ставиме печат за една голема историска победа, за да има повеќе средства за сите општини. 250 милиони евра годишно да се даваат на сите општини, вклучително и на Гази Баба, каде што ќе можеме да видиме и плюс многу проекти токму тука во Гази Баба, директно со помош од централната власт. Сега шансата е на народот. Промените се во твои раце, народе, и Македонија останува твоја. Затоа промените треба да ги започнеме секој еден од нас. Се гледаме на терен и се гледаме на 8 за огромна историска победа.